Благодарам, господине Џафери. Легендарен стана посебниот советник на премиерот Заев Љупчо Зафировски, кој што според неговите зборови има врски со кабинетот на претседателот Макрон во Франција. Зошто е легендарен и мистериозен овој советник? Затоа што и покрај сите настојувања, претседателот на владата на Република Македонија не сака да одговори кој го има потпишано договорот со Љупчо Зафировски да биде советник. Ниту пак сака да ја достави неговата биографија до Собранието на Република Македонија, до пратениците кои што имаат право тоа да го знаат, и тоа е информација од јавен карактер, и новинарите, доколку ја побараат биографијата на Љупчо Зафировски, имаат право да ја добијат, но очигледно е дека премиерот нешто крие. Што крие премиерот? Во Собранието на Република Македонија премиерот говореше дека Љупчо Зафировски има посебни дипломатски контакти со кабинетот на претседателот Макрон во Франција и со луѓе од владата во Франција. Но кој е всушност Љупчо Зафировски? После одредено истражување што може да се дознае. Љупчо Зафировски во 99-та година основа фирма за надворешна трговија со прехрамбени производи, која што фирма се вика Фортуна, регистрирана во Скопје. Љупчо Зафировски после одредено време ја регистрира фирмата Фортуна и во Струмица за трговија со земјоделски и прехрамбени производи. Љупчо Зафировски, почитувани граѓани, нема никакви врски со претседателот Макрон или со негови советници во кабинетот во Париз. Љупчо Зафировски има врски со фирмите на Заеви, кои што се занимаваат со производство на храна, и им помагал и сѐ уште им помага да извезуваат прехрамбени производи и храна во Србија и во Франција. Затоа се крие биографијата на Љупчо Зафировски и затоа не се кажува кој го потпишал договорот за тоа Љупчо Зафировски да биде советник на претседателот на владата на Македонија. Затоа 1200 евра, кои што владата ги плаќа на Љупчо Зафировски, наводно за лобирање во Франција и за евроинтеграции, се само злоупотреба на службената положба и буџетот за исплаќање на еден човек кој што имал и има досие на добра соработка со фирмите на кланот Заеви за извоз на прехрамбени и земјоделски производи во Србија и во Франција. Не сум задоволен од одговорот и немам дополнително пратеничко прашање.